Знаете что, жалостно золото се зборува много. Зато што на моите години сите они што се како и мене. Најповеќе ги боли за нивните деца и нивните внуци. Така и мене, криво ми е и тешко ми е што черката и зето заминаа за Германија, а внуците за Виена. И кажете сега какви родители, какви внуци ќе видат тие мајки, татко, син, син. Тоа е теговата што јас додека беа турка му помагав онолку колку што може. Меѓутоа, социјалата вика олку онолку што земаја социјална помош 3000 денари и со 3000 денари дали сметка да се плати или поручек, ручек и вечера или млади, како млади, да излезе во денешно време во некој кафич. Тоа не може да го издржат и беа принудени да се иселат од Република Македонија. Како се иселија? Прво, успеа да добија бугарски пасош. Не е ли срамота за ова влада ова што се дешава во Република Македонија? Тоа треба да се искорени што поскоро и владата, она што го прави сега. И друго ќе ви спомна. Голем број на фирми во Прилеп зедоја К15 по 8500 денари. Наредниот ден газдите на фирмите му наредија да ги врата парите да добија во вид на личен доход. И прилепчани нема добиено К15. Ова е малку смешно. Знаете зашто е смешно? Секој оној кој што не го пробал стечајниот леп, не знае што значи. Затоа што стечајниот работник дей не плачи и ноќе плачи. И дей не бара работа и ноќе не може да најде. А ние ги лажиме и вие ги лажите. Еве, например, сега. Му обечавте по 100 евра на секој стечен работник што има 25 години стаж и 55 години старост. Никој нема добиено уште таков надоместок. И случиво кажува, прибираме документи, али со партиска книжка. Значи треба да имаш книжка на ВМРО ДПМН, па да успееш да земиш сечен леп. Што да кажа оние што не се членови на ВМРО ДПМН? И затоа оние ги поддржувам во секој време од Туманово таа госпожата што протестира со стечајните работници и така треба да прави.